Во Галеријата Венеција во Виница во саботата беше отворена десетата по ред самостојна изложба на ликовниот уметник Иво Пецов, по потекло од Виница, под наслов Меѓуодноси. На изложбата се изложени 30-ина слики работени во техниките акрил на хартија и масло на платно. Изложбата е составена од слики во кои превладуваат темите меѓуодноси и нетрајно. На сликите, светлите бои евидентно се менуваат со темни нијанси, но сепак сме осамени, втурнати во вителот на бесмислен натпревар, во кој победува алчноста, која не оддалечува од сопствената суштина, истакна во својот критички осврт промоторот Орце Павлов, професор по литература од Виница. Изложбата на Иво Пецов е проект поддржан од Министерството за култура на Република Македонија и Здружението на уметници УМО од Виница и ќе биде отворена до 9 јануари наредната година. Инаку, Иво Пецов во 2010 година ја одбрани докторската дисертација во Националната уметничка академија во Софија на специјалност ѕидно сликарство. Живи и работи во Софија, Република Бугарија, во Културно-информативниот центар на Република Македонија.